Не само временските услови, туку и штетниците во овој период од годината се многу опасни за земјоделските површини. При тоа истите можат да го намалат приносот за 30 до 40%. Земјоделците, иако ја пратат состојбата со нивните површини во секој момент, треба да преземат мерки за заштита на родот, се со цел приносот да биде максимален. Појавата на штетници е најопасна за пченицата и пченката, велат надлежните. Земјоделците покрај штетниците кои можат да ги нападнат на садите кај овоштарството и кај граѓанските култури, тука се и болестите. Ете, ќе напомениме неколку штетници кои се актуелни кај јаболкото и покрај тоа што од мразевите е доста оштетено плодот, мора да се заштитат самите растенија за да имаат да функционираат идната година самите растенија. Историски гледано, земјоделците од Пелагонискиот регион на неколку пати се соочувале со големи проблеми предизвикани од неколку видови на штетници. Во зависност од годината, различни болести и различни инсекти добиваат на поголемо значење. Заштитарите и ние како советници му даваме советни на земјоделците така да не претрпуваат големи штети. Секој земјоделец кој што ја работи работата озбилно, мислам дека ќе преземи активности за да нема штети на нивните насади и посеви. Доколку забележат појава на штетници, земјоделците можат да се обратат во Агенцијата за поттикнување на развојот во земјоделството, каде имаат прилика да добијат стручни совети како да се соочат со тој проблем.